Бездоволна застапеност на адвокати албанци, избрани раководните органи и председател на адвокатската комора реагираа дел од адвокатите. Адвокатот Агрон Халими вели дека тоја и голем број негови колеги не добили известување за собранието, кој минатиот викенд се одржа во Струга, кога се избираше нов председател на комората. Ние као адвокати си плакаме членарина, значи уредно, меѓутоа никакво известување не добиваме, а поготово за вакви важни, значи настани, како што е избор на председател на адвокатска комора, избор на управен одбор, на надзорен одбор. Така да ценам дека тоа, тие пропусти ке треба да се уредат во едно време. Неговиот колега, адвокатот Насе Рауфи, најави по радикални чекори доколку раководството на комората не ги земе предвид нивните барања. Нема ниту ни од Струга, например, нема од Дебар. Има единствен еден само пресенек од градот Госиор, нема ни од градот Скопје. Тоа е навистина од секој ниво и мора тоа да трпи некои корекции. Како што каже колегите, веројатно тоа ќе оди во прес на измена на статутарните одредби на АКМ. Измена на начинот на гласањето, измена на статутот предлагаат тие. Мислам дека огромен број на квалитетни адвокати се во Скопје и во останатите градови кои што се албанци. И мислам дека треба да се изнајде начин за системско решение како би партиципирале сите етнички припадноси во органите на комората. Од адвокатската комора вела дека изборот бил транспарентен. Постапката на избор на делегати како членови во органите на комората беше спроведена во согласност со законите и актите на комората на најтранспарентен начин, каде секој делегат може да предлага кандидати за членови во управниот одбор, како и во другите тела на комората. Адвокатурата е независна и самостојна служба, уредена на тој начин со уставот и законите во Република Македонија, и комората не е орган на државата, ниту на локалната самоуправа. Повеќе од 5 години на чело на адвокатската комора беше Никола Додевски, него го замени адвокатот Љубомир Михајловски Джанго, а заменик председател на комората е Бесим Реджепи, адвокатот гостивар.